Фирмите во државата влегоа во опасна зона на работење и функционирање. Сите заедно тие носат должнички товар од 7,4 милиарди евра, од кој најголем дел Екон банките. Иако сјајно не беше и пред пандемијата, една третина од фирмите уште посилно надолу тргнаа за време на нејзиното најсилно присуство. Тогаш за некој животот застана, а во потрага по спас, фирмите се одлучија да бидат клиенти на банките, што потоа следува е познато. Минатата година главен носител на растот на задолженоста во корпоративниот сектор беше долгот кон домашните банки. Долгот се зголемил за 1,7% и сега тој изнесува 28% од бруто домашниот производ. Во истиот извештај стои и еден друг многу важен податок, кој генерално дава слика за финансиската состојба на нашите фирми. Најдосновно кажано, работа со банките си имаат 37,1% од фирмите. Сите тие помалку или повеќе должат и работат со притисок на камати и месечни рати. Големите фирми генерално покажуваат подобри резултати, бидејќи тие најмалку должат, а покажуваат и поголема профитабилност. Спротивно, дури 60% од малите фирми се клиенти на банките, што ја потврдува нивната позиција на задолженост. Ваквата состојба не е добра и според економистите треба да се направи следното. Треба да се направи, како што се правеше во поранешната Југославија, на обид за мултилатерална компензација. Со тоа може би и 30% од тој долг ќе се намали, ќе се измири меѓу фирмите и меѓу државата. Оти има многу пати некоја фирма должи на УЈП, а друга побарува, а па таа што побарува па должи на првата. Така да, значи еден од првите чекори е да се направи обид за мултилатерална компензација на побарувањата помеѓу фирмите и државата, односно помеѓу сите правни субјекти во државата. Но дали, кога и на кој начин ќе интервенираат институциите е многу важно, зашто економијата е далеку од здрава, а можни се и одложени ефекти. Антикризни мерки нема, а тешко дека ќе ги има. Па оттука речиси е сигурно дека штетите и последиците од пандемската година уште ќе се сумираат.